Да се зголемат цените по класи во однос на трошоците на производство пред потпишувањето на новите договори, да се израмнат субвенциите линеарно за сите класи на 90 денари, вклучувајќи ја и дополнителната класа, како и вклучување на тутунарите во мерката Зелена нафта, бараат ново формираните тутунски здруженија од Пелагонија. Тие деновиве одржаа трибина во Прилеп: „Тутунопроизводството, проблеми и решенија“. Според координаторот на ново формираните тутунски здруженија, ова ќе се актуелизира во сите производствени региони во државата, токму во периодот пред да се потпишат новите договори. Вакви трибини ќе одржиме во сите поголеми градови. Нашите барања се реални за да биде рентабилно тутунопроизводството. Сега работиме со загуби. Просечната цена едвај достигна 200 денари, а нашите трошоци се 217 денари. Вака не е одржливо, затоа ќе ги доставиме со време нашите барања, изјави Мирчевски. Тутунарите велат дека досега, според податоците од Министерството за земјоделство, се откупени 18.700 тони тутун по просечна цена од 203 денари. Велат дека реколтата не ги исполнила очекувањата зашто била откупена по пониска цена. За исплатливост, според тутунарите, цената треба да се движи од 240 па и 250 денари по килограм. Истовремено, од тутунските здруженија сметаат дека нема количества, иако планирале 22.000 тони. Се склучија договори и требаше да бидат 22.000 тони, но се чини дека оваа реколта нема да тежи повеќе од 19.000 тони, велат тутунарите. Барањата тие ќе ги достават до Сојузот на земјоделските здруженија и до Министерството за земјоделство.